Општинското основно училиште Гоце Делчев е старо многу години, тоа од 1924 година. Во него учат 130 ученици. Инаку се соочуваме со проблеми во училиштето, понекогаш ни недостасуваат многобројните нагледни средства каде што мора наставата да биде посовремена, со посовремени помагала, наставни помагала и така натаму. Lioness Child and Family фондацијата го поддржа ова училиште бидејќи се наоѓа во рурална средина. Многу е важно да ги поддржиме овие проекти и затоа што оние работи кои што требаше да се заменат и да се поддржат во ова училиште навистина беа дотраени, стари и едноставно не беше во можност да се одвива наставата на вистински начин како што треба. Прозорците и вратите во самото училиште беа дотраени, беа од почетокот, од кога е училиштето изградено, значи од 1924 година. Многу беше важно да се заменат овие, вкупно заменивме 67 прозорци во училиштето, како и 27 врати. На тој начин очекуваме дека ќе се зголеми енергетската ефикасност, ќе се намалат трошоците, а на децата ќе им биде овозможено да наставата извршуваат во соодветни услови. Дониравме и наставни средства, односно географски карти, атласи, епрувети за лабораторијата и така натаму, како и прибор за училишната кујна, значи да може да се хранат на еден исправен и здрав начин. Лаонес допринесе ова училиште да биде пресреќно и преубаво. Целата церемонија за обележување на успешната имплементација на проектот беше фантастична. Посебно ме воодушеви приредбата која што ни ја принудија учениците од училиштето. На почетокот, кога почнав да го водам овој проект, не можев ни да замислам дека чувството по имплементацијата на проектот нема ни да може да се опише со зборови. За Лаонес работата на Child and Family фондацијата од огромно значење. Како што веќе знаеме, нашето лого е „Заедно сме силни“. Мораме да ги вклучиме и да помогнеме и на оние делови од заедницата кои што немаат можност да сами се финансираат и очекуваме дека во иднина ќе имаме се повеќе и повеќе проекти од страна на фондацијата и ќе помагаме се повеќе и повеќе во заедницата, затоа што сметаме дека општествената одговорност е многу важна за секоја една компанија. Па гледајќи ја радоста и емоциите кај децата, не можам да го опишам чувството на хуманост кое што ја осеќам и логиката на Child and Family фондацијата да преку еден многу сублимен потез, преку хуманиот карактер што Лаонес и фондацијата имаат, да на ваков начин, на практичен начин, делуваат баш таму кај што има највише потреба. Тоа е премногу мотивирачки и ова е само почеток, тоа само уште повеќе на човек може да му влијае, се повеќе и повеќе да влегува во вакви акции. Значи, ми се допадна на дел училиштето и ранците што ни ги дадоа. Да, многу сум среќна бидејќи има поголеми промени во училиште и би сакала така да продолжи.